Недостигот на кадар ги притиска компаниите. Работници ќе обезбедуваат уште од клупите. Прва на истокот квалификувана работна сила на овој начин ќе бара компанијата Мак Прогрес од Виница. За таа цел, веќе од наредната учебна година се враќа прехрамбената струка во Виничката гимназија. По иницијатива на компанијата Мак Прогрес, оваа година повторно ја активираме, бидејќи беше во мирување, оваа година ја обновуваме оваа струка и со меѓусебен договор помеѓу нашето училиште Ванчо Пројке и Мак Прогрес, и практичната настава и сето она што ќе биде поврзано околу оваа струка ќе биде, значи, во заедничка соработка. Првичниот план на училиштето и компанијата е да се исполни една паралелка со максимум 34 ученици. За реализација на наставата обезбедени се сите услови. За прехрамбено-технолошката струка имаме кадар, бидејќи тоа се технолози, но имаме голема поддршка и од, рековме, Мак Прогрес, каде што целокупната практична настава ќе се биде одвивена во просториите на Мак Прогрес. Ова е еден од начините компанијата, која е една од најголемите прехрамбени капацитети во државата, да обезбеди квалитетен и образован кадар. Во моментов Мак Прогрес има околу 780 вработени, не само од Виница, туку и од околните општини. Инаку, недостигот на работна сила е резултат на негативниот тренд на иселување на младите од истокот.